Секој одлучува сам таму каде што може да се запишува. Навистина не го сметам за успех, зашто секое добро искуство и нашето министерство има дадено придонес во договорите што ги има заедно во билатерални соработки со Република Словенија. Еден од причините нашите студенти и не студенти се запишуваат со исти услови како во нашата земја. Значи, нивните партиципација за една академска година или другите предвидени може да ги користат, тоа се реализира со билатерален договор помеѓу нашата земја и Република Словенија. Не го рачунам за неуспех заради тоа што и ние сме во фаза на подготвување на кадар. Ние сме млада земја. Сите што ќе ги искористи овие прилики. Ние исто така како држава имаме стипендии целосни за тие што студираат во топ 100 најдобри рангирани универзитети. Па секое добро искуство добиено и во нашите високообразовни установи и надвор од нашите високообразовни установи, ако сите заедно ги сумираме, сите заедно во наредниот период, мислам дека ќе дадат придонес во нашите високообразовни институции за да имаме подобар и подобар и подобри успехи така натака. Мислам дека соработката со Словенија е пример, јас сум бил отворен со другите земји, исто така вие можете да се уверите дека имаме и други имате можете да земате други информации дека и од другите земји има студенти што доаѓаат кај нас. Значи, имат одредени универзитети запишани студенти од Република Турција, имат студенти запишани од Република Албанија, дури имат студенти од Шпанија запишани кај нас. Па имаме од некои земји што студентите доаѓаат, се запишуваат и завршуваат во нашите универзитети. Универзитетите треба да се отворени за соработка, треба да се соработуваат, младите треба сами да одлучуваат, ние треба одговорно да работиме, што подобри услови да имаме во високообразовните институции. Мислам дека разликата тие што се запишуваат во Словенија го гледат како добра можност која е прикажана и билатералната соработка помеѓу двете земји и мислам дека секое нивно добро искуство таму ке ние како земја треба да го искористиме за наредниот период. Во овој период сум имал прилика и вчера реализирав состанок со ректорите кои беа присутни во интеруниверзитетската конференција. Процесот на високо образование никогаш не го гледам како процес кој може да се реализира од една страна или одлуки кои ќе се донесуваат од страната на Министерството. Ќе отвориме дискусија за да подготвиме работна група за закон за високо образование, каде ќе бидат вклучени важните институции кои се во процесот на квалитет на високо образование, како што е Агенција за квалитет со двата одбори, Одбор за евалуација, Одбор за акредитација, исто така и Националниот совет за високо образование, кој е независно тело, врз основа на тоа како е составено ово тело и ги имат добрите професори. Мислам, заедно вака и со представници од интеруниверзитетската конференција, представници од МОН, представници од студентската унија која секогаш ќе биде вклучена во процесите, ние можеме добрите примери од другите земји да ги земаме како добар начин за развијање на нашите високообразовни установи. Зошто освен што влегува инфраструктурата, треба да предвидиме дел од буџетот за да реализираме подобри инфраструктурни услови. Вие знаете дека освен што имаме редовни стипендии за одредени насоки што треба да се запишат студентите, имаме и студентскиот оброк. Дали е доволно тоа? Јас се надевам дека во наредниот период ќе треба уште повеќе да се вложиме за да ги мотивираме студентите, но исто така ќе треба да вложиме и напори за да ги мотивираме и наставниот кадар кој е во високообразовните установи. Значи, вака со овие сите тела, јас што ги спомнав, ние можеме заедно да работиме за подобри услови, влегувајќи во делот на наставата, влегувајќи во делот на инфраструктурните проекти, но исто така разгледувајќи и можноста во различните земји како што им е на универзитетите буџетот за наука, што треба да истражуваат. Овие добри искуства, не само од Словенија, и од другите земји, заедно во соработка, и тие, мислам дека
во делот на рангирање на универзитетите таму во Словенија и ние може, зошто се однесува за две мали земји. Ако гледаме секогаш и го користам приликата, се интерпретира и има прилика и вчера со ректорите во интеруниверзитетската конференција да отвориме дискусија за рангирањето кој треба процес да се реализира. Но ние сме една мала земја која во процесот на науката исто така треба да се развива што побрзо како што се развива другите процеси. Но ако го земаме во глобално ниво, во зашто секога се кажува бројката, да знаеме дека колку универзитети има во светот целосно. И во тие целосни некои дури не се влезени во рангирање од некои земји во рангирање на Шангај. Дури ние треба да напредуваме, но треба исто така со вакви соработки и со идните студенти ние ќе имаме и повеќе научен капитал или повеќе наставен кадар кој ќе доаѓа и ќе даде придонес за и овие индикатори што повеќе да се покачат. Треба сите да работиме. И овој процес, кога го кажувам сите да работиме, ако сакаме да постигнеме резултат. Почнувајќи од студенти, продолжувајќи во стручни соработници, во научни соработници, во асистенти, асистенти, докторанти, професори, па ректори, декани, па не го ставам ни најмалку во страна и Министерството, па исто така и Националниот совет за високо образование, Агенцијата за квалитет, Одбор за акредитација и евалуација. Зошто ги кажат сите овие важни компоненти? Секој што повеќе придонес да дава во овој голем мозаик на тоа, ние ќе би имаме подобри унапредување во новото рангирање на Шангај. Овие работи што ги кажат, заради тоа што Министерството да најде начин како да се вклучиме во или да биде исплатена партиципација во најдобро рангираните научни и стручни списања, да се најде начин за нашите професори, нашите асистенти, студенти да можат да објават во тие, да се најде начин во тој придонес. Друго, другите агенција за квалитет на високо образование, да најде начин каде можеме да се акредитираме во квалитетни институции, па исто така да се обезбеда буџетски средства за тоа. Универзитетите, од нивниот предвиден буџет што го реализират во овој период, знаеме дека одредени институции имат и проблем со буџетот, тие да најдат начин како да ги мотивират исто така и студентите, па исто така и професорите од нивниот буџет за тие да можат повеќе, освен приходите редовни месечни што ги имат, да имат плюс придонеси за тоа кој ќе објави некој научен труд во списање со најголем импакт фактор и нека се рангират. После тоа, нека се отворат конкуренција за студентите. Мислам дека сите вака со овие придонеси ние ќе имаме подобри индикатори. Ја затоа овој процес гледам како еден добар дел што треба да соработуваме сите. Се земени предвид како е организиран буџетот во одредени земји во делот на наука, што имат унапредувано во делот на реализација на платите, како е реализиран буџетот таму. Затоа мислам дека ние треба да очекуваме во наредниот период, но ако сите соработуваме, тие студенти што се во Словенија и тие студенти што доаѓаат од Шангај, најдобрите рангирани универзитети што земат стипендија, тие имат во договорите периодот што студирале два пати да го искористат да работат во нашата земја. Вака можам и мислам дека сите ќе дадеме придонес и ќе треба да работиме за да бидеме подобри рангирани во тие, да ги искористиме стратегиите од другите земји, да ги искористиме искуството од Европската Унија. Па едно ќе кажувам, јас имав прилика во средните училишта проектот што беше реализиран со британската амбасада да присуствувам на тој состанок и иако имав нешто друго за говорот, го користев приликата да кажувам дека нашите средношколци и основци што беа во тој проект навистина се креативни, има добри идеи и ние со наша, ако имаме волја и зелба за успех сме исти, зашто тие студенти што студираат
од нашата земја во Словенија постигнуваат максимум резултати. Тие студенти што завршуваат кај нас и што продолжуваат, дош имаме и такви студенти надвор во другите земји, постигнуваат исто така најдобар резултат во нивните магистерски студии. Па исто така имаме добри студенти кои студираат и во најдобрите рангирани Шангај универзитети. Па исто така тие студенти потекнуваат од нашите средно образовни установи за да продолжат така. Затоа овој процес е соработка со сите и мислам дека секој треба да даде придонес за да имаме добри резултати. Навистина, колку сме задоволни со тоа, колку се враќат, искрено кажувам дека имат одредена бројка која сака и студира надвор за да го даде придонес во нашата земја. Но исто така и другиот факт е важен дека имат и од тие студенти што завршуваат дали во дел и тие што се стипендирани и продолжуваат после на некои други двегодишни или тригодишни програми за надвор, па јас едно ќе кажам, ако сакаме сите да дадеме придонес за во нашата земја да биде подобро, сите ќе треба да размислиме зашто нашето искуство, нашата добра работа повеќе се вреднува, ќе се вреднува во начинот што ние ќе го дадеме придонесот во нашето општество. Ние можеме еден ден да бидеме 5, 10, 20, 30 години надвор од нашата земја, да го искористиме целосното, но секогаш ќе се вратиме еден ден во нашата земја. И секој е добро, секој што треба да даде придонес, да, овде ќе треба сите да работиме за подобри услови. Например, тие што завршуваат IT инженери, сега имат добри услови во нашата земја. Ќе треба да работиме за подобри услови во здравството. Јас еве одговорно кажувам, ќе треба да работиме за подобри услови и во основното, и во средното, и во високото образование. Заради тоа што кога ќе имаме подобри услови и кога ние ќе имаме тоа што тие го очекуваат од нас, ние треба да очекуваме повеќе од нив да го дадат придонесот во нашата земја. Јас секогаш имам надеж дека секој најголемиот успех и најголемото докажување може да го постигне во земјата од каде што сака и сака и почувствува да го работи и да постигне најдобриот успех. Борба за корупција, не сакам да го кажам, не треба да има, зашто зборот корупција во високообразованите установи не треба ниту да биде присутен. Освен што не треба да биде присутен, зашто секој студент е студент кој доаѓа од секоја фамилија. Јас, еве, го користам прилика на професорите, се надевам дека во овој период не сум имал најави за таква. Иако кажа дека борба не треба, зашто не треба да постои тоа. Ако има нешто од овие лоши феномени во нашите, јас ги повикувам во најбрза прилика некои од студентите анонимно да достави документи до било кој сектор во Министерството или во секторот за високо образование. Па, иако тоа не се реализира, секој од професор треба да размисли дека секој од студентите кој доаѓа е, како да кажам, неговиот син или неговата ќерка во тој високообразовен процес. Секој што сака да се школува, ние треба да му дадеме најдобри услови, најдобри прилики. Да, тоа можеме да го реализираме, ако одговорно и другите што треба да реализираат, да им понудат, почнувајќи од владата, од Министерството, најдобри услови на професорите. Но не е само корупцијата. Мислам дека треба поодговорно да ги разбираме работите. Што поодговорно, например, процес на реализација на испит, процес на консултација со студентите, процес како да се организира. Мислам дека студентскиот глас треба да биде на прво место. И гледав дека имаш унијата од студентите од еден универзитет, има и обвинител на студентите, или гласот на студентите што треба да се случува. И мислам дека во таа електронска апликација тие реагира за повеќе, но исто така и во сите други високообразовни установи, се студентот е на прво место, заради тоа што јас
сум министер заради да ги реализирам потребите на учениците, наставниците, па исто така и професорот во наставата е заради студентите, за ниту една друга прилика. Навистина, сега за ова прашање во овој период не ги имам ниту анализите на буџетот и ниту импликациите или колку се дел од партиципацијата вклучени во буџетот што се дел од универзитетите, па ние како Министерство имаме дајно напор за што повеќе во овој период да им се помага на студентите со стипендиите на поуспешните, каде што вредноста на стипендијата е променета за подобро, кажувам, студентски оброк е променен и вредноста и тоа се предвидува начин на што подобро или на подобар начин да се унифицират. На одредени факултети имаме повисоки за да се мотивираат студентите да студираат. Овие работи јас ги имам моментално заради тоа што се реализира. Па ќе треба во наредниот период да се виде и ова отворена дискусија од Кајвас. Па во одредени земји начинот на финансирање, например, без разлика на приватни, на јавни установи, дојде и буџет на финансирање. Имаме одредени земји каде што и во приватните, во јавните, кога финансира државата, се одредува и бројот на финансии, се одредуваат и факултетите, па тоа е за подолгорочна анализа, што јас би посакал во таа стратегија, што неколку пати сум го најавил, каде ќе бидеме вклучени сите, сега сме во процес на концепт, на основното образование, каде што имаме нов концепт и последна година ќе треба да ги гледаме конечните резултати, за тоа како е реализиран. А конечните резултати за студентите што завршуваат, ќе ги гледаме после минимум резултатите во образование треба 4 или 5 години. А што се однесува на средното образование, долг период не е променет законот за средно. Е формирана работна група која и во четврток има состанок за законските промени за средното образование. Освен тоа што е променета за средното образование, ние продолжуваме исто така и со промените за високо образование. Па и овие буџетски анализи нека се вклучуваат во таа стратегија што подобри услови да има за студентите.